убаво неделно утро, а уште поубаво е тоа што и овој пат се дружиме заедно во нови 30 урбани минути. Останете тука, почнува новиот урбан блок, а еве што ќе гледате во него. Во новиот урбан блок ви откриваме како исхраната е поврзана со емоциите, метеропатија, вистина или само мит, и ве носиме на Менорка. Останете тука. По рекламите почнува новиот урбан блок. Здравата исхрана е еден од најважните фактори за целокупното здравје на човекот, како физичкото, така психичко и емоционално. А на кој начин се поврзани исхраната и емоциите кај човекот, дознавате во следните неколку минути. Веќе добро знаеме за преплавувањето со емоции и како тоа може да влијае на нашиот секојдневен живот, концентрацијата и енергијата. Кога чувствувате дека мислите ве обземаат и вашето тело е исцрпено, важно е да знаете дека храната може да биде повеќе од само гориво. Таа може да стане ваш сојузник и поддршка. Правилната исхрана и емоциите одат рака под рака, бидејќи одредени хранливи материи директно влијаат на мозокот, хормоните и нервниот систем, помагајќи ви да го стабилизирате вашето расположение и да го вратите фокусот. Затоа и не се вели за џабе. Ние сме тоа што го јадеме. Па да одиме по ред и конечно да научиме што треба да има на нашето мени секој ден. Всушност, како е врската помеѓу храната и емоциите? Храната и емоциите се нераскинливо поврзани, бидејќи она што го јадеме директно влијае на нашето расположение и менталната јасност. Правилната исхрана може да помогне да се намали стресот, да се подобри фокусот и да се стабилизираат хормоните кои ги регулираат емоциите. Исто така, навиките во исхраната често ја одразуваат нашата емоционална состојба, така што внимателно избирање на храна може да придонесе за подобро чувство за внатрешна рамнотежа. Една од клучните состојки во борбата против стресот е триптофан, есенцијална аминокиселина која телото ја користи за производство на серотонин и мелатонин. Серотонинот го подобрува расположението и чувството на смиреност, додека мелатонинот помага за квалитетен сон, што е особено важно кога емоциите се интензивни. Храната богата со триптофан вклучува мисирка, јајца, јаткасти плодови и семки, како и млечни производи. Магнезиумот е уште еден сојузник кој помага да се релаксира нервниот систем и да се намали напнатост. Зелен лиснат зеленчук, јаткасти плодови, семки и цели зрна се одлични извори на овој минерал. Кога нервниот систем е смирен, телото полесно ја регулира реакцијата на стресни ситуации, а вие се чувствувате поконцентрирани и постабилни. Витаминот С исто така игра важна улога во регулирањето на стресот. Ја поддржува функцијата на надбубрежните жлезди и ги штити клетките од оксидативно оштетување, предизвикано од стрес. Цитрусите, пиперките, кивито и брокулата се одличен избор кога сакате да го поддржите вашиот имунолошки систем и да ја подобрите отпорноста на стрес. Витамините Б, особено витаминот B12, помага за енергија и ментална јасност. Како да се борите против мозочна магла? Кога сте преплавени со емоции, лесно е да почувствувате мозочна магла и исцрпеност. Храната, како што се јајцата, рибата, месото и млечните производи помагаат во обновување на енергијата и ја поддржуваат правилната функција на нервниот систем. Омега-3 масните киселини кои се наоѓаат во рибата, јаткастите плодови и лененото семе помагаат во одржување на флексибилноста на мозочните клетки, а со тоа ја подобруваат стабилноста на расположението и јасноста на мислата. Калиумот и цинкот исто така играат важна улога во регулирање на нервните сигнали и рамнотежата на невротрансмитер, што дополнително помага при чувството на преоптоварување. Не смееме да заборавиме на хидратантната храна. Водата, овошјето и зеленчукот богато со вода помагаат во одржување на балансот на течност и електролити, што директно влијае на енергетската стабилност и отпорноста на стрес. Храната богата со холин, како што се јајцата и сојата, го подобруваат фокусот и меморијата, додека тирозинот, присутен во месото и млечните производи, го поддржува производството на допамин, хормон за мотивирање и внимание. Железото е уште еден клучен елемент, помага во транспортот на кислород до мозокот, кој поддржува енергија и ментална јасност. Кога вашето тело и мозок добиваат доволно кислород, се чувствувате повеќе витални и подготвени да се соочите со предизвиците.
За целосна поддршка на расположението, храната богата со мелатонин, како што се цреши и јаткасти плодови, може нежно да го врати вашето тело во неговиот природен ритам на спиење. Комбинацијата на овие хранливи елементи покажува колку храната е поврзана со емоциите. Правилно избрана храна ви помага да ги намалите чувствата на преоптоварување, да ја вратите контролата над енергијата и расположението и да му дозволите на вашето тело и ум да функционираат хармонично. Не заборавајте дека рамнотежата во вашата исхрана е исто така клучна. Помалку преработена храна, повеќе свежо овоше, зеленчук, цели зрна и квалитетни протеини можат да направат огромна разлика во тоа како се чувствувате кога животот е зафатен. Заклучокот е едноставен. Кога се чувствувате обземени од емоции, обрнете внимание на храната. Може да биде моќна алатка за враќање на внатрешната рамнотежа, смиреност и енергија. Правилната исхрана и емоциите се нераскинливо поврзани, а малите промени во менито може да направат голема разлика во вашето секојдневно чувство на смиреност и јасност. Често пати знаеме да се пожалиме на болки во различни делови од телото, кога станува збор за промена на времето. Метеоропатија. Што представува и дали е вистина или само мит, ви откриваме во следните неколку минути. И покрај продолженото лето во кое уживаме неколку години поред, есента, сакале или не, пристигна на календарот. Дури и да не забележиме по температурите, оваа сезона неспорно ни носи пократки денови и посвежи вечери. И додека многумина од нас се радуваат на пониските температури, бројни есенски специјалитети и прошетки во парковите, полни со сите тие есенски бои, многумина од нас забележуваат и нешто помалку пријатно. Нагли промени во расположението, главоболки или чувство на умор. Овие поплаки често се препишуваат на терминот метеоропатија, односно реакција на телото на промените во временските услови. Но дали метеоропатијата е вистинска медицинска состојба или е повеќе мит? Всушност, метеоропатија е термин кој укажува на зголемена чувствителност на личноста на временски промени. Вообичаени симптоми вклучуваат главоболки, болки во зглобовите, несоница, замор, раздразливост, па дури и промени во крвниот притисок. Најчесто се забележува во периоди кога има нагли промени на температурата, атмосферскиот притисок, влажноста или ветерот. Иако оваа појава не е препознаена како официјална медицинска диагноза, се повеќе истражувања потврдуваат дека телото може да реагира на надворешни метеоролошки фактори. Есента е период кога времето често се менува, од топли, сончеви денови до дождливи и магливи денови и студени ноќи. Овие ненадејни транзиции може да предизвикаат реакции кај луѓето кои се природно почувствителни. Промената на атмосферскиот притисок може да влијае на циркулацијата, додека намалувањето на сончевата светлина влијае на нивото на мелатонин и серотонин, хормони кои го регулираат спиењето и расположението. Поради ова некои луѓе се чувствуваат нервозни, депресивни или имаат зголемена потреба за сон. Метеоропатијата најчесто ги погодува лицата над 40 години, лицата со хронични заболувања, особено срцеви и ревматски проблеми, но и оние кои психички или физички се под стрес. Истражувањата покажуваат дека жените почесто пријавуваат симптоми на метеоропатија, кои може да бидат поврзани со хормонални осцилации и поголема чувствителност на промените на околината. Некои експерти веруваат дека метеоропатијата е делумно психолошки феномен, односно дека очекувањето дека промените на времето ќе предизвикаат проблеми може само да ги интензивира симптомите. Кога човек верува дека дождливите, ветровитите или студените денови ќе предизвикаат главоболка, замор или раздразливост, телото често реагира точно како што се очекува. Сепак, физиолошките механизми исто така играат значајна улога. Промените во атмосферскиот притисок може да влијаат на циркулацијата и протокот на крв во мозокот, додека ненадејните температурни флуктуации и зголемената влажност може да предизвика оток на зглобовите или болка во мускулите. Освен тоа, нивото на хормоните на стрес, како што е кортизолот, може да варира во зависност од надворешните фактори, што дополнително влијае на расположението и на општата состојба на телото. Значи, иако метеоропатијата можеби не е класична болест која можеме да ја диагностицираме, незините ефекти врз телото и психата се реални и многу забележливи во есенските месеци, кога временските промени стануваат поизразени и се почести. Постојат практични начини за намалување на влијанието на временските промени врз телото.
Прво, важно е да се одржува соодветна хидратација и исхрана, бидејќи дехидратацијата и недостатокот на минерали може да ги влошат симптомите. Редовната физичка активност ја подобрува циркулацијата и го намалува стресот, додека доволно сон го зајакнува имунолошкиот систем. Исто така, техниките за лесна релаксација, како што се медитација или јога, може да помогнат во контрола на расположението. Покрај тоа, во периоди кога се чувствувате особено чувствителни, може да користите топли облоги за зглобовите или лесна масажа за ублажување на болките во телото. Следењето на времето и симптомите може да ви помогнат да ги препознаете моделите и да превземете навремени активности, како што се одмор или дополнителна физичка активност. Иако метеоропатијата не е формално признаена како болест, факт е дека многу луѓе навистина чувствуваат негативни ефекти од временските промени, особено во есен. Правилна нега, врамнотежен начин на живот и следење на сопствените реакции можат да помогнат да се намалат симптомите и да се направи есента да помине пријатно. Вистинска болест или мит, едно е сигурно, телото и умот реагираат на промените во околината, а препознавањето на овие сигнали е клучот за одржување на здравието и енергијата. Иако веќе и официјално не е есен, сепак може би ова е еден од најубавите периоди во годината за да отпатувате на некое убаво место. А каде ние овој пат ве водиме, дознавате од кратката видеопрошетка која следува во продолжение. Ако Ибица е синоним за луди забави, а Мајорка за луксус, тогаш Менорка е автентичниот Медитеран. Долго во сенката на популарните Балеарски острови, дури оваа година го привлече заслуженото внимание. Пребарувањата на авиокомпаниите и веб-страниците за патувања покажуваат зголемување за интересот за Менорка за дури 341% во споредба со претходните години, а агенциите веќе продаваат аранжмани за 2026 година. Менорка дефинитивно го менува својот имидж од тивка малку заскриена дестинација и станува хит. Затоа, доколку сакате да доживеете автентична Менорка, побрзајте. Во Менорка дефинитивно знаат, луксузот не е скапа работа. Луксузот се оние мали секојдневни задоволства кои ни носат радост, релаксација и не поврзуваат со луѓето. Искусувањето на културата на островот значи да се препуштите на вашите сетила, да се восхитувате на неговата елегантна архитектура, да уживате во слушање опера, да се предадете на звуците на музиката во живо на концерти и фестивали, да чувствувате возбуда кога се крева завесата во театарот, да се восхитувате на уметничките дела. Културата во Менорка е исто така вкус на минатото и сегашноста, преку традиционални јадења. Тоа е откривање на локални ракотворби, посета на музеи и целосно потопување во историјата. Менорка не е голем остров, но има неколку градови кои имаат свој посебен шарм и важност. Најголемиот и главен град е Махон, шпански Мао, кој се наоѓа на источниот брег, познат по своето длабоко природно пристаниште, кое е едно од најголемите природни пристаништа во светот. Махон е административен центар на островот, со богата британска и шпанска архитектура, тесни улички, трговски области и живи пазари. Има и музеи, галерии и ресторани, кои ја комбинираат традиционалната американска кујна со модерните гастрономски трендови. Западно од островот се наоѓа Сиутадела, поранешниот главен град на Менорка, кој го задржал својот средновековен карактер со тесни улички со калдрма, плоштад со катедрала во каталонско-готски стил и пристаниште кое е популарно место за прошетки и кафе. Сиутадела има силен културен живот и е дом на познатите фестивали на коњи. Покрај овие два града, Менорка има и помали градови како Ескастел, познат по британските влијанија и тврдини, и Алајор и Сант Луис, со локална атмосфера, традиционални занаети и порелаксирано темпо на живот. Секој од овие градови носи дел од историјата и духот на Менорка, комбинирајќи ја природната убавина со богатото културно наследство. Замислете дека сте некаде далеко од метежот и вривата на градот, каде што сте обкружени со мир, тишина и звуци на природата кои ја исполнуваат душата. Морето околу островот свети во тиркизни нијанси, а малите речиси, скриени заливи и песочни плажи се чини дека се резервирани само за оние кои сакаат да избегаат од гужвите. Нешто како тивки оази каде што можете да се препуштите на вашите мисли или само да ги слушате брановите.
Внатрешноста на менорка е мека и зелена, со пасишта и ливади кои мирисаат на трева и диви билки. За разлика од овие релаксирачки сцени се острите карпи и камените градби, кои создаваат речиси дива убавина. Во периодот на Талајот, менорка поминала низ бројни културни влијанија. Римјаните ја освоиле во 123 година пред нашата ера и основале населби како Санисера, а потоа островот бил управуван од византиците, арапите и од 1287 година арагонците. Во тој период, катедралата на Сиутадела била изградена во каталонски готски стил. Во раната модерна ера, менорка поминала од рацете на британците, французите и шпанците, кои зад себе оставиле утврдувања, но и видливо британско влијание врз јазикот, архитектурата и обичаите. Историјата на менорка тече низ илјадници години мегалитски населби, римски христијански остатоци, средновековни катедрали и британско влијание. Во менорка можете да најдете широк спектар на сместување, од луксузни хотели и модерни апартмани до шармантни вили и традиционални куќи за изнемување. Популарни се бутик хотелите кои комбинираат локален стил и удобност, често сместени во стари згради со поглед на морето или центарот на градовите. За оние кои сакаат приватност и мир, има и бројни вили со базени и градини, идеални за семејства и групи пријатели. Ако ја сакате природата и сакате автентично искуство, агротуризмот, сместувањето на фарми или во рурални области се многу популарни во менорка. Ја сакаме кралицата на есенските деликатеси. Тиквата, позната како тиква путер. Станува збор за разновиден и вкусен вид тиква кој има многу здравствени придобивки, а е позната по својата сладост и кремаста текстура. Затоа често се користи во разни кулинарски рецепти поради богатиот вкус и хранливите својства. Оваа тиква обично созрева кон крајот на летото и почетокот на есента, па токму тогаш е најдостапна и најсвежа на пазарот. Можете да ја најдете во маркетите и во супермаркетите, но и на пазарите. Таа е богат извор на хранливи материи. Оваа тиква е позната со хранливи материи како што се витамин А, витамин С, калиум, влакна и бета-каротин. Овие хранливи материи играат важна улога во одржувањето на здравието на кожата, очите и имунолошкиот систем. Бета-каротинот се претвара во витамин А во телото и помага во заштита на клетките на кожата од оштетување од штетните УВ зраци. Витаминот С е потребен за производство на колаген и хидратација на кожата, а витаминот Е е моќен антиоксиданс кој помага во заштита на слободните радикали. Покрај тоа, бета-каротинот е моќен растителен пигмент кој во телото се претвара во витамин А витаминот А игра клучна улога во одржувањето на здравието на очите. За оние кои внимаваат на дневниот внес на калории, тиквата е одличен избор. Таа е нискокалорична и содржи малку масти, што ги прави идеални за врамнотежена исхрана. Оваа тиква содржи антиоксиданси и бета-каротин, кои помагаат во неутрализирање на слободните радикали во телото и го намалуваат ризикот од хронични заболувања. Помага во одржување на здравието на срцето. Високата содржина на калиум во тиквата помага во одржување на нормалниот крвен притисок, што може да го намали ризикот од срцеви заболувања. Влакната во тиквата го поддржуваат здравото варење и редовното празнење на цревата. Покрај здравието на цревата, пробиотските влакна,
како оние што се наоѓаат во тиквата, може да помогнат во апсорбција на калциум, да го намалат ризикот од алергии и да го подобрат имунитетот. Една од најпопуларните начини на подготовка е печењето на тиквата. Еве еден наш предлог рецепт. Тиквата исечете на половина. Извадете ги семките. Премачкајте со маслиново масло и зачинете по желба и печете во рерна додека да омекне. Може да подготвите и пире од тиква. Сварете тиква, а потоа испасирајте. Можете да користите вакво пире како прилог или додаток на други јадења. А можете да направите и вкусна кремаста супа од тиква, со варена тиква, кромит, зачини и малку крем во супата. Исечена печена тиква е одличен додаток и во салатите. Додадете ја во салатата заедно со друг зеленчук, јаткасти плодови и прилив по ваш избор. На здравје! Тоа беше се за денешното издание на емисијата Урбан Блог. Доколку не пропуштивте, можете да го погледнете репризното издание во сабота или пак да го посетите нашиот YouTube канал. Ние се гледаме повторно следната недела во исто место на исто време.